Навлез на граничниот премин Богородица, царински службеници запленија еден заприка 3 килограми сребрен накид, откако патник кој патувал од Турција се обидел истиот да го внесе во државата без да го пријави кај царинските органи. Сребрениот накид е откриен при преглед на патничко возило со која лицето патувало како совозач. Станува збор за 157 парчиња прстени, 21 парче на раквици, 45 ланчиња, 26 обетки и 20 привезуци кои лицето ги сокрило во кеса која ја ставил зад задното седиште и во еден куфер ставен во багажниот простор.